Почитуван декане на Филолошкиот факултет „Блаже Конески“, почитувани продеканки, почитуван директоре на Фондацијата „Ѓорѓи Марјановиќ“, почитувани промоторки на изданието, почитувани колешки, колеги, студенти, пријатели и гости. Денес го имаме задоволството да присуствуваме на еден особено важен настан, промоцијата на вториот том од преводот на македонски јазик на романот „Пронајденото време“, последната книга од циклусот „Во потрага по загубеното време“ од францускиот писател Марсел Пруст. Изминатите години сите ние со воодушевување ги следевме вестите за преведувачкиот потфат на доктор Ѓорѓи Марјановиќ, професор на Правниот факултет при Универзитетот „Свети Кирил и Методи“, но и истакнат франкофон и франкофил, кој посвети значаен дел од својот живот на преведување на монументалното дело на еден од најзначајните француски писатели, Марсел Пруст. Иницијативата оваа промоција да се реализира на Филолошкиот факултет дојде од господин Александар Марјановиќ, извршен директор на Фондацијата „Ѓорѓи Марјановиќ“, кој предложи настанот да биде дел од осмото издание на манифестацијата „Денови на франкофонијата“ на Филолошкиот факултет „Блаже Конески“ од Скопје. Во името на Организацискиот одбор на манифестацијата би сакала да се заблагодарам за овој предлог, кој ја збогати нашата програма и го донесе Пруст токму онаму каде што се изучуваат великаните на француската книжевност. Се надеваме дека овој прв настан што катедрата го организира заедно со Фондацијата „Ѓорѓи Марјановиќ“ ќе биде почеток на една убава соработка. Сега би сакала да го поканам деканот на Филолошкиот факултет, професор доктор Владимир Мартиновски, да се обрати по повод оваа промоција.